Очекувано беше владата да се предомисли за мерките кои ги предложи Комисијата за заразни болести за задолжителна имунизација на вработените во јавниот сектор или продолжување на PCR тест, оценува за Телма познатиот македонски микробиолог Никола Пановски. Смета дека тоа се должи на избрзаност, недоволна анализа и многу прашања кои комисијата не ги одговори на јавноста. Не се одговори прашањето по кој закон на некој ќе му забраните да работи. Тоа е уставно право. Што ако тој доаѓа на работа, не го пуштате? Кој ќе ги плати тие средства кои он потоа ќе ги добие со камата на суд? И многу правни прашања прво треба да се разграничат. Значи, ако сака да воведа задолжителна вакцина, се знае како се воведува. Не може да биде доброволно, а сепак да има многу елементи на присила. Поред него, досега требаше да се направи скрининг за антитела кај невакцинираните, особено кај младите луѓе. Смета дека властите треба да креираат долгорочни мерки, бидејќи според него во моментов недостасува силна кампања за имунизација на населението. Токму ова го користат и антиваксерите кои постојано ги бомбардираат луѓето и социјалните мрежи со дезинформација или полувистини. А здравствениот кадар во земјава која апелира, ние поддржува имунизацијата како што тоа го прави и тој, честопати јавно го линчуваат и навредуваат. Едно од решенијата е да се создаде тим. Кампањата инаку треба да се води со тоа колку луѓе умираат таму кај што има 85 или 90% вакцинирани, а колку таму кај што има 20% вакцинирани. Имаме Бугарија, да речеме, имаме Ирска. Разликата е околу 50 пати повеќе умираат во Бугарија. Тоа треба секој ден да оди на телевизија, може да оди на секој 2 саата, како што да тоа е за мобилни телефони или за некој си лек за простата, а може и ова да оди. Миротно е поважно. Пановски предлага за јакнување на мерките за силена кампања, но и контроли за задолжително носење на маски, држење на расстојание, младите еден месец да се приберат во своите домови по 23 часот, ноќните клубови 2 до 3 недели да се затворат, па и како што вели во декември учениците, наставата да ја следат онлайн, со цел да се спречи или ублажи бранот. Според него, овие превентивни мерки треба сега да се направат, доколку се чека да има повторно дневно над 1000 заразени и по 50 починати, а тогаш се воведат, ќе бидат задоцнети. Инаку светот и европските земји воведуваат порестриктивни мерки за своето население. Белгија воведува мерки налик на оние кои ги предлаги Пановски. Светот е во паника поради новиот сој на коронавирусот.